Кривична пријава за полицајци требало да спроведат осудено лице, па откако во затворот немало место, го пуштиле на слобода. Поради ова, против двајца припадници на затворска полиција поднесена е кривична пријава за кривично дело неизвршување на судска одлука во СВР Битола. Откако претходно бил пронајден и лишен од слобода, осудениот на една година АА од Кичево, од страна на прво и второ пријавениот, бил спроведен до КПУ затвор Битола, а откако од страна на вработен во затворот, осудениот наводно не бил примен поради немање на слободни места во затворската установа, тие го пуштили осуденото лице на слобода без одобрение на судот, кој ја издал писмената наредба.